Темата на месецот е поврзана со уживањето во високиот или за некој од вас повисокиот обштествен статус, просперитет, богатство, луксуз, успех и финансиска независност. Вие самите може би сте или имате во околината, или па ќе запознаете у ноември, некоја зрела женска или машка мажинствена личност, која е дарежлива и обично е богата и финансиски независна. Таа поседува афинитет кон префинати работи во животот, таа е добра во бизнисот, може да се работи за земјен знак во хороскоп, биг девица или јарец. Во секој случај има висок обштествен статус и е пријатна, шармантна, лојална, организирана, приземна и практична. Таа е прекрасна и грижлива мајка, а исто така и добро готви и добра доматинка. Луѓето во нејзиниот дом се чувствуваат добре дојдено, сигурна во нејзиното друштво и слободни се да и се доверат. Може да ве научи како да си поставите цели и истрајно да работите на нивното остварување. Ми се чини дека во текот на ноември ке живеете без присуството на некоја посебна личност. Можно е и да не е веќе на овој свет, а можно е и да се преселила во друга земја. Или па вие да сте се преселиле, да сте се оддалечиле. Можно е вие да сте одлучиле дека сте усвоиле лекцијата која ви е дала оваа енергична и весела личност и моментално се чувствувате силно и моќно да продолжите да си работите самостојно. Која и да е причината за разделбата, научивте како да бидете бесстрашни, слободоумни, мотивирани и спремни за акција. Тој, или може би дури и таа, ви покажале како да бидете горди, страсни, лојални, одговорни, заштитнички настроени, како да си ја чувате слободата, а и како да се чувате од луѓе кои постојано нешто бараат